Спортската сала која ќе се гради во дворот на Основното училиште Крсте Петков Мицирко во населбата Оризари напредува во својата реализација. Според најавата на директорката на училиштето Катерина Михајловска, се очекува спортската сала да биде готова за неколку недели. Спортската сала е во завршна фаза на изградба, односно се опремува внатрешноста. Лично мислам дека се работи само за недели до нејзино отварање, бидејќи веќе светлото е наместено во неа, се очекува секој момент да се набават и да се донесат елементи во внатрешноста, така да се работи само за недели, ми се чини, до отварањето на истата. Со ова конечно ќе биде симнат од дневен ред проблемот со спортската сала во Оризари, кој е проект на Министерството за образование како дел од проектот Спортски сали во населените места. Со ова им се дава можност на учениците од училиштето Крсте Петков Мицирков часовите по физичка култура да ги одржуваат во услови наменети за спортување. Салата во Оризари ќе им послужи на спортските екипи од населбата да спортуваат и да се подготвуваат за натпревари.